Општина Велес, предводена од градоначалникот Славчо Чадиев, направи долг од над 3 милиони евра. Ова е информацијата која на денешната пресконференција ја соопшти од општинската организација на СДСМ. Од партијата со став дека ќе ги анализираат сите како што велат милионски задолжувања за кои Чадиев не споменал ништо при презентацијата на отчетот за сработеното. И покрај огромното задолжување на граѓаните, општина Велес под раководство на Чадиев ја заврши 2016 година со долг од над 76 милиони денари, доспеани и неподмирени побарувања. Околу 1 милион евра се наталожени долговите на основните и средните училишта во градот. Граѓаните го чувствуваат отчетот на градоначалникот Чадиев кога се движат по небезбедните улици. Велешани на своја кожа ги чувствуваат проектите за кои говори Чадиев, велат од СДСМ. Реагираат дека нема места за рекреација во градот, мал број на културни збиднувања во Велес, кој е символ на културата, а велешани веќе подолг период дишат и загаден воздух. 0% се издвоени од парите на граѓаните на буџетот на општина Велес за социјална заштита на децата. Градоначалникот на Велес не се грижи за реалните потреби на велешани. Тој не сработи ни 1/3 од предвиденото за поддршка на локалниот економски развој, а од 2/3 е вложено во предвидените проекти за енергетска ефикасност. Велес заслужува одговорен градоначалник и одговорни советници, кои ќе видат вистински отчетни и транспарентни политики и чии што приоритети ќе бидат потребите и проблемите на граѓаните. Од општина Велес со писмено соопштение реагираат на денешните ставови на СДСМ. Тврдат дека навреме се сервисираат обврските во рамки на законски утврдените рокови. Во писмениот допис стои дека во 2016 се инвестирани над 300.000 евра во образованието, одржани се 90 на културни настани и дека континуирано се помагало на семејства во социјален ризик, а се работело и на економски план. Фабриката Маркарт, Eurobrick Company и STS Textile доволно говорат за грижата на градоначалникот за локалниот економски развој. Велес многу одамна немал толку малку граѓани кои се водат како невработени во агенцијата за вработување. Нивниот број ќе се намали уште повеќе со целосно уредување на индустриската зона во Караслари и новата во Мамутчево. Знаеме дека и тоа нема да им одговара на СДСМ, како што не им одговараше ништо во изминатите години што се направи во интерес на граѓаните, стои во реакцијата од локалната самоуправа.